Јасно го гледате овој сообраќаен знак кој ве предупредува дека е забрането движење на велосипеди, моторцикли и автомобили на ова место. Арно, ама еве ги редовните прекршители на законот кои уживаат во попладневните часови возејќи велосипед по широк сокак. Премногу ги има, но има и некои посовестни и се движат по правилата на игра. Токму на Битолски широк сокак го туркаат велосипедот. Не го возат, туку ја почитуваат забраната и се заштитуваат од казната од 25 евра. Но каде се изрекувачите на казни? Може би и затоа вака често се вози велосипед иако нема патека за велосипедизам. Може би во оваа лоша слика и не е толку лошо, што во период кога имаме многу туристи и посетители на најградската улица им оставаме впечаток дека треба добро да внимаваат кога се шетаат да не ги удри некој велосипедист, возач на ролерки, а понекогаш и некој со скутер. Туку што лошата навика се пренесува и на оние најмладите кои заедно со своите родители го кршат законот. И тука е јасно поставен знак кој пак ви вели: забрането е само за моторцикли и автомобили. Па уште да ви рече, ве молам дојдете тука да ги возите вашите велосипеди. Дозволено е и не е казниво.